На дневен ред на денешната 34-та седница на Советот на општина Виница се најдоа за разгледување 28 точки, меѓу кои и предлог одлуката за утврдување на нацрт деталниот урбанистички план на градот Виница за блок 2, дел 2 и дел 3, катастарска општина Виница и нацрт буџетот на општината за наредната 2016 година. Советниците расправаа и по предлог програмата за свечен дочек на новата 2016 година, по предлог програмата и буџетот за работа на фолклорниот ансамбл Китка од село Истибање за 2016 година, а ја разгледа и програмата и финансиската програма за работа на Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост Порака Виница. Беше разгледана и програмата и финансовата програма за работа на Меѓуопштинското здружение на лица со телесен инвалидитет на општините Кочани, Виница, Берово и Делчево, Мобилност Кочани за 2016 година, како и барањата за одобрување на финансиски средства за организација и раководење со фудбалскиот клуб Слога 1934 за наредната година и одобрување на финансиски средства за организирање на турнир во млади категории Виница 2016. Советниците ги разгледа и барањата за одобрување финансиски средства на кошаркарскиот клуб Славчо Стојменски, Албатрос и Виница, на училишниот спортски клуб Торо Спорт Виница за 2016 година, на пинг-понг клубот Вин Спит, на карате клубот Лидер Виница за одобрување на финансиски средства за 2016 година. Советниците го разгледа и барањето од ромите во општина Виница за одобрување на финансиски средства за наредната година, потоа годишната програма за работа на Советот на млади на општина Виница, како и годишната програма за работа на Здружението на граѓани млади за Европска Македонија. На дневен ред на денешната 34-та седница на Советот на општина Виница се најде извештајот за здравствената безбедност на водата за пиење во селата Драгобрашта, Пеклјани и Крушево, како и известувањето од Државниот инспекторат за техничка инспекција за извршен вонреден инспекциски надзор на доделена концесија на Друштвото за производство, трговија и услуги ЗИК Брегалница Виница за договор за концесија за експлоатација на минерална суровина термоминерална вода во село Истибање, како и барањето од Идеа Агро Виница за поддршка и покренување иницијатива до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, државното земјиште на потегот Блатец Липец да се стави на оглас за издавање под закуп.